Со вкупно освоени 279 поени, титулата Автомобил на годината во Европа за 2022 ја понесе првиот потполно електричен автомобил на Kia EV6. Сѐ уште не е јасно дали е поимпресивен изгледот или перформансите што ги ветува во својата врвна изведба. Тоа беше доволно да оствари 10 поени разлика пред второпласираниот Renault Megane E-Tech Electric и братучедот Hyundai Ioniq 5, кој собра 261 поен. Меѓу финалистите, Peugeot 308 беше единствениот што не е потполно електричен, но успеа да се пласира пред Шкода Enyaq iV, Ford Mustang Mach-E и Cupra Born. Церемонијата на доделувањето на одличјето беше пренесувана од опустошениот женевски Палекспо, кој не успеа да се одржи ниту годинава, а како стојат работите и следната едиција е под голем знак на прашање.